Но тука би рекол дека ние прво како Стопанска комора на Македонија треба да ги повикаме нашите членки, секако преку вас, преку медиумите, да ги повикаме членките на Стопанската комора да земат малце поголемо учество во своите здруженија и да ги презентираат семите, да ги представат семите на кои сакаат да учествуваат. Ние како најголеми здруженија ги земавме од каде што добивме информација се здруженијето за кожарско преработувачката индустрија, здруженијето на текстилната индустрија и конфекција, здруженијето на индустрија на храна и целулозна графичка индустрија. Но најголемите, односно земјоделието и прехранбената индустрија и здруженијето на металната и електроиндустријата изразија најголема заинтересираност. И тука се повеќе компании кои сакаат да учествуваат на сајми и веќе кои учествуваат, но ни треба поддршката и од ваша страна да ги повикаме компаниите да побараат и да ги презентираат сајмите на кои сакаат да учествуваат, за да можеме сите заеднички као партнери да настапиме на тие сајми.